Кој направи било каква анализа официјална за 2001 што се случи во Македонија? Два-три генерала, ама од историска гледна точка не е направено. Никој не се согласува. Нема документарец. Ама дека нема историја, не се согласува. Нема емисија, нема анализа, нема книга. Панде Петровски сум ја читал книга. Финансираше 200 документарци, сега е во Будимпешта. Значи, има, учека има. Многу сериозна документација. Сорос ги објави на македонски на сите генерали, нивни книги. Петровски имаше бела книга за војната од 2001 година. Каде? Јас сум ја читал. Книга е за има. Имаше документарци и недовршени видови за Вегубираша. Александра, грозоморна е. Знаете кои слики се внатре? Ја еднаш ја донесам во едно друго студио и ко почнем да отворам, ме замолија да не ја отворам. Апсолутно. Тоа е грозоморна. Значи, ако е грозоморна, ние ќе се преправаме дека не постои. Филипе. Значи, тоа е суштината што ќе да кажам. Значи, некои работи се под блокада. Исто така е под блокада и нејасно. Кој му даде за право?